СДСМ денес низ прес изнесува дека ќе поднесат претставка до Уставниот суд за резолуцијата на ДПМНЕ и ЗНАМ, нарекувајќи ја неуставна и предавничка. ВМРО-ДПМНЕ пак говореа за старо-новото раководство на СДС, каде веќе во првиот ден имаат оставки во општинските организации и членови бараат оставка од Венко Филипче. Испраќаме гласна порака. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија нема да дозволи гушење на демократијата и слободата на говор. Заедно со граѓаните ќе ја одбраниме Македонија, ќе ја одбраниме демократијата. ДПМНЕ и ЗНАМ усвоија неуставна резолуција со која директно се загрозуваат слободата на говорот и слободата на политичко дејствување на опозицијата. Најавувам, ќе поднесеме претставка до Уставниот суд за уривање на уставниот поредок. По само еден ден од старо-новото раководство на Заев, изгласано од Филипче, летаат оставки од општински организации на СДС и бараат оставки од Филипче. По толку помпезното најавување од страна на Филипче за реформи во СДС, тој го тргна Зоран и го стави Заев на неговото место. Наместо свеж, чист и нов кадар, тој ги врати старите истрошени кадри од времето на Заев и Ковачевски. Реформите во СДС ќе дојдат само со формална оставка на Филипче и претседателот во сенка Зоран Заев.